Овој денешен протест е знак на револт на вработените, бидејќи е пробиен законскиот рок на исплата на плати во Македонска пошта. Веќе неколку месеци ова ни се случува, ова е трет или четврт месец каде ни касни платата, но овој месец го проби дното, бидејќи денеска сме веќе 23-ти кој сме, не знам. А овој протест денеска го назначивме до исплата на оваа плата, но ви кажав, веќе наредната недела синдикалните организации на Македонска пошта ќе донесат нова одлука до управниот одбор дека во наредниот месец до 15, ако не се исплати платата, продолжуваме со протест. Што не значи дека нема да има штрајк. 2000 семејства во месец јануари се оставени без приходи, ги пречекаа сите празници без приходи и веројатно ќе го завршат и овој месец без приходи. Луѓето се одлучени, во сите пошти во државата протестираат, нема да отстапат од нивните барања. Ако некој смета дека не е способен да води пошта, нека си замени, нека дојде некој поспособен, меѓутоа во никој случај не смее да ги остави луѓето без плата. Ние додека се подготвуваме да протестираме за зголемување на плата, овие луѓе протестираат за исплата на така ниската нивна плата. И срамота е да ги оставите без плата, а да изигравате шерифи по пошта, да правите притисоци врз луѓето, да ги напаѓате луѓето, да се обидувате да ги спречувате да протестираат и така натака.